На овие избори Левица ќе згази. Значи, Левица ќе биде единствената партија која што ќе има раст за разлика од сите други кои што ќе имаат пад. Зборам во апсолутно број на гласачко тело, не во број на мандати. Бидејќи мандатите можат да варираат, но бројот на гласови се гледа во апсолутен број. Левица ќе има многу повеќе од прошлите избори, мислам дека имавме 30-тина илјади на минатите избори, тие 30 и нешто. Сега ќе целиме над 100 илјади, така што тоа е грасрут движење кое никој до сега не успел. Најголемиот скок е од два на пет пратеника, но ние одиме кон двоцифрен број и тие тоа го знаат и затоа се сите овие шиканирања на Левица, сите овие бојкоти на мејнстрим медиумите. Но ние сме издржливи, ние сме издржливи и мораме да го изодиме тој пат, бидејќи другата алтернатива е да се иселиме. Значи, немате, вие, ова е силувана држава во која што ако сакате да останете да живеете, мора да се борите. И затоа јавно ги повикувам сите луѓе кои имаат здрав разум да ни се приклучат, затоа што ќе ни бидат потребни на овие избори.